ќе се вакцинираат ли струмичани со вакцината против COVID-19 доколку пристигна во нашата држава. Последниот период на социјалните мрежи постојано се пишува и дебатира околу можните позитивни и негативни ефекти од истите, иако на глобално ниво се појавија вакцини од повеќе производители. Струмичани со поделени мислења во однос на вакцинирањето против коронавирусот. Кај едни преовладува отпор, кај други разбирање, кај трети скептицизам од вакцините кои се уште не се стасани во земјава. Повеќе од половината од вработените во здравствените институции позитивно се изјаснили за вакцинирање во интерната анкета што спроведе Министерството за здравство. Струмичани, како и сите останати граѓани во земјава со различни мислења во однос на вакцинацијата, што се најавува како услов за справување со пандемијата. Значи, што вакцинирани против COVID-19? Не. Зашто? Па, не знаем последици кои се. Не. Зашто? Нема причина. Не. Зашто? До сега не сум се вакцинирал, не мислам да се вакцинира. Па, најверојатно да. А, затоа што се занимаваме по професија правам истражување и дека сите научни истражувања покажуваат дека за да ја надминеме оваа криза би требале да се вакцинираме со оваа вакцина. Не, не. Зошто? Така. Не верувате во вирусот? Не верувам. Тоа се лак за пуштено од узгор од Америка и за това народот се разболува и толку умира. Да. Зошто? Вот е полезно за тоа. И се вакцинира стално, секој време. Почне вакцинацијата во Македонија, ќе се вакцинира, така? Првки тако треба ќе одам. Сумнива работа. Тука много многу има далавери. Това, освен некој спит, но ама гледаш има некој смртни случаи од вакциниране. Да. Вакцинирали против COVID-19? Да. Да, би се вакцинирал. Затоа што верувам во науката, и верувам во излечивоста на болеста само со помош на вакцина. 8000 вакцини од Pfizer што ни ги отстапува Србија во нашата земја ќе стигнат со интервентен увоз, изјави министерот за здравство Венко Филипче. Истата постапка ќе биде и за првата количина од 5850 дози, договорена директно со Pfizer, а кои треба да стигнат во февруари. Приоритет во вакцинирањето ќе имаат сите здравствени работници од ковид центрите, и оние кои што работат со заболени или сомнителни пациенти со коронавирусот.